Кажи, что ты? Что с ними несколько так замислен и нажален? Голем и севишен си ти, дедо Боже. Од озгора се гледа што се случува долу на земјата. Ти си најправедниот судија. Добрите и праведните ги наградуваш, а лошите ги казнуваш да научат од ти. Не треба да прават лоши работи. Така е, така е, ангелче мое. Ама ова не ќе да е се што сакаше да ми кажеш. Како имаш уште нешто за кажување? Има. Има, дедо Боже. Милостив си ти, дедо Боже, и ќе те молам да не ми се налутиш на ова што сега ќе ти го речам. На многу места праведно си пресудил. Ама си ми се чини оти има места и кај што неправедно си пресудил, дедо Боже. Е, за тие места кај што не си пресудил правилно, за нив ми е жал, дедо Боже. Знам, знам што сакаш да ми кажеш, ангелче мој. И за да не се мислиш понатаму дали правилно или неправилно сум пресудил, ние сега лака ќе направиме. Ке се пресречеме во човечки алишта. Јас ке земам човечки сурет и ке слеземе долу на земјата, меѓу луѓето. Ќе одиме на неколку места каде што ти мислиш дека неправилно сум пресудил. Седнем, ке се вратиме овде горе на небото и ке помобетиме тоа за се што сме чули и видели. И кога ќе осториме сето тоа, ти ќе ми кажеш каде сум згрешил и каде не сум згрешил во пресудувањето. Богатство му имаш дадено, дедо Боже. Знам, ангел. На злато спие, а нити ти го слави името, нити ти се моли, дедо Боже. Оти. Слушај сега и гледај. Пријателе, пријателе, добар ден, гледам дека многу иташ. Ама сепак, почекај троа да те прашаме нешто. Прашајте, ако знам, ќе ви одговорам, ако можам, ќе ви поможам. Ама побрзо оти многу итам, еве, не стигнав ни да се избричам. Абе, пријателе, не ли денеска е свет ден? Недела. Дека треба дома да седиш. На Бога да се посветиш и метанији да му чиниш, а не да иташ некаде. Абе, луѓе, можам јас и да седам дома и на Бога да му се помолам. Ама има еден човек в планина, ако не стасам на време, нема да види ни делник, ни празник, ни недела. А што му се случило на човекот? Сечел дрва со жената му. Како го пресекол дрвото, паднало му ја потфатило ногата. Жената, ко жена не може да го исти дрвото и со плачење, со кукање в цело дојде. Вика, помагајте, луѓе, помагајте, ама нели недела сите одмараат на Бога му се посветуваат и затоа јас не се одмарам. Се облеков на брзина и да му помогнам на човекот, зашто ако не стасам на време да му поможам, волците ќе му се гостат. Оди, оди, пријателе, и помогни му на човекот. И ќе го куртулиш. И да знаеш, волците нема да го изедат. Хајде. Хајде, со здравје, да ме здравје, со здравје. А? Штоа, дедо Боже? Видели и слушнал ли ангелче мој? И видов, и не видов, ама некако не пара многу разбрав, дедо Боже. Добро, тогаш ќе одиме понатаму. Thank you.
Е, во оваа куќа, дедо Боже, живее еден многу сиромав човек. Знам, ангел. А многу е добар. На мравка не стапнува. Знам. И се весь ден на иконата седи и тебе ти се моли, дедо Боже. И тоа го знам. А цел живот во сиромаштија го поминува. Е, добро. Сега ќе го повикаме и троа муабет со него ќе сториме. Пријателе, хај подизлези малку. Добар ден. Добар ден. Кој сте вие и што барате? Ако сте дошле да барате нешто од мене, јас сум сиромав човек, ништо нема. Не, не, пријателе, ние не дојдовме да бараме нешто од тебе. Туку дојдовме да ти кажеме дека горе в планина, на еден твој пријател, му паднало дрво големо и нозете тешко му ги потфатило. Бараат луѓе да му помогнат, да го кренат дрвото и да го куртула човекот. А тој пак, на тој што ќе му помогне, големи пари ќе му дал. Та затоа дојдовме да ти кажеме да појдеш да му помогнеш на човекот. Не, не, не. Вие ако сакате одете, јас не доаѓам. Колку и да ми даваат пари, не доаѓам. Јас на денешен свет, ден, недела, само в црква одам и од дома не излегувам. Дома, пред иконата на Бога се молам. Абе, пријателе, човекот ќе умре в планина. Ајде, појди, помогни му. Господ ќе ти прости. Треба да се спаси човекот, живот да има. Та и тој не делите на Бога да му ги пости. Не, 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 не. Да беше сабота или некој друг ден, ќе дојде. Ама денес е недела, свет ден, а јас во недела ништо не работам. Еве, сега ќе влезам внатре и пред иконата ќе се помолам за човекот. Господ да го спаси. Добро, пријателе, така нека ти биде. Хајде, влези, моли се. Е, па ангелче мое, ете, слушна и виде, така? Разбра нешто? Разбра, ама... Е, добро тогаш. Ке појдеме на друго место, каде што мислиш дека неправедно сум пресуден. Ајде, пријателе. Жено, добар ден. Добар ден. Позастани балко, ако сакаш, да те прашаме нешто. Прашайте. Прашайте, прашайте. А ако знам, ќе ви кажа. Ние, жено, не сме од ова место. Па сакаме да те опитаме да ни кажеш како се живее овде кај вас во селото. О, каква е живеачката, е? Гледајте ме и ќе видите. Гледате? Партал. Партал сум. Ме гледате до терена? Не, немам. Сиромаштија. Овде е голема сиромаштија. А има и поарни, ама сиромаштија. А сега од работа, од аргатлук се враќаш или па може се ќе одиш? А, с краја било од работа. На овој ден, свет, ден, недела на работа, на аргатлук. Ами, си бе в црква? Си бев да си го помолам, дедо Боже, да ми помогне, да ме спаси од сиромаштијава. А само денес ли беше в црква да му се помолиш на дедо Боже, а? Само денес? Денеска свет ден недела, па недела, па недела, ами празници. А јас, не само празници, секој ден си одам в црква. Си го молам, дедо Боже. А и дома, кога ќе се вратам, имам иконка, ќе си клекнам пред иконката и ќе си го помолам, дедо Боже, да ми помогне. Добро бе, жено сирота, при толкова молење, зар Господ досега не те чул, та да те куртули од сиромаштијата? Галиба не ме чул. Ваква ли ќе бев ако ме чул? Ама си велам вак. Само јас ли сум навеко ваква? Имам многу ко мене. На реп не можам да дојдам, синко.
и си велам, ке се молам јас, па кај да еден ден ке ме чуе? Ами дечињата дома, нели ти се гладни? Нели ти е жал за нив? Нели треба и за нив да поработиш троа? Ама вие мене не ме разбирате. Оти се гладни, та затоа секој ден идам. Та затоа, за да ме слушне еден ден, да ми помогне, да ме куртури и мене и дечињата мој. Ти, жено Галиба, си ја заборавила она народната која вели. Некогаш не треба молитва, туку мотика. Пх! Кои сте вие? Неверници едни. Вие против Бога ќе ми зборувате овде. Па сум застанала, па зборувам со нив. Уште другар со ѓаволот ќе ме сторите. Пх! Мотика, мотика, поглада ми се најд. Хајде, хајде да одиме. Хајде, ангелче. Не влегувам дома. Ѓаволот дома ќе ми го донесете. Тие против Бога ќе ми зборуваат. Мотика! Пух! Мотика, поглада. И почекај малку да те прашаме нешто. Е, ајде прашајте, луѓе, ама побргу оти си има многу работа. Работа? На овој свет ден недела работиш? Абре, луѓе, си имам мали дечиња. Треба да ги нахранам, треба да ги исперам. Па куќата да ја зачистам и дрва да нацепам за огнот. Многу работа имам. А, вистина, не сум за жалење. Пари имам. Ама, имам денес, а утре, кој знае што ќе се случи? Може, може Господ ќе ме земи кај него, како што ми го зеде и домакинот. Па дечињата ќе ми останат сами. И сермија треба ли да им направам? А в црква? Беше ли, барем в црква, една свеќа на Господа да му запалиш, да му се помолиш? Е, не остана време за тоа. Ама си велам, Господ е голем и Белким ќе ме разбере и ќе ми прости. Јас си така пред секоја работа да ја започнам, му благодарам на Бога што ми дал сила за да можам да си ја вршам работата. И да знаеш дека ќе ти прости, жена. Оти ти ништо лошо не си направила, ниту пак си изгрешила. Вредно си работаш и се грижиш за дечињата. Сполај ти што поарчи тоа време за нас. А сега ајде оди. Оди, заврши си ја работата. Оти ние треба да продолжиме по нашиот пат. Ајде, ајде. Ајде, добри луѓе, одете и вие со здравје, каде и да сте тргнале. Со здравје, јас, жена. Да се ги исперам, а виштава и да се вратам кај дечињата. Со здравје, жено, со здравје. Е, па, анджелче мое, дојде време и ние да се вратиме назад, горе на небото, кај што ни е местото, да седнеме и да си направиме муабет за се што сме виделе и чуле. Бива? Бива, дедо Боже. Ајде, дедо, ајде. Епа, ангелче мое, ете, шетавме, гледавме, слушавме, муабе чинавме. Кажи ми сега ти на мене, видја ли некаде неправда? Не сум умен јас, дедо Боже, колку тебе, и затоа прости ми на ова што ќе го речам, ама... И видов, и не видов. Е, ајде да чујам, што беше неправедно? Еве, за богатиот. За богатиот можам да разберам зошто има толку многу богатство. Оти со тоа богатство
Тој прави добриње и помага на луѓето. А и ти не му се налути за тоа што работеше на свет ден недела, затоа што тој беше тргнат да му помогне на пријателот. А со тоа прави добрина. Така е, Ангелче мое, така е. Е, сега не можам да разберам само за сиромавиот. Зошто него не го обогатиш? Зошто цел живот е сиромав и при сето тоа што се весь ден тебе ти се моли и перува во тебе? Истина е, Ангелче, сиромавиот не направи ништо лошо, ама не направи и добро. Тој само својата мака си ја гледа и за неа се моли, без да знае за туѓа мака. Него или Бога да го сорам, тој пак нема да знае да прави добриња. Ами, двете жени? Ами, слушай самиот. Едната рече оти, иако не прави секој ден метани, сепак има верба по мене. Другата пак не има шал за вечерата, иако е сиромашна, неќе да работи. Туку само мене ми се моли и чека Бога да свој од небо да и падни. Значи, иако таа жена тебе ти се моли се весь ден, таа со тоа што не работи и ги остава дечињата да гладуваат, со тоа прави неправдина. Така е, Ангелче. Е, сега кажи ми, дали разбра зошто така сум им пресудил? И дали е праведно или неправедно? Сум сгрешил, дедо Боже, кога помислив оти неправедно си пресудувал. Ти си најмилостивиот и најправедниот судија. Ти ги даруваш сите тие што прават добрини, верувале или не во тебе, ти се молеле или не. Оти, сите тие се твои чеда. Ти на сите што добро прават, со добро им враќаш. Со еден збор кажело, Ангелче, како што треба да си има верба и љубов кон мене, така треба да си има верба и љубов кон ближниот свој.